По повод кампањата Денот на гладта, под мотото „Помислете и на нас“, кој се одбележува на 16 октомври, Општинската организација на Црвен крст Струмица организира собир на хуманитарна акција за прибирање на прехрамбени артикли и парични средства. Акцијата се одржува во периодот од 16 до 22 октомври, каде граѓаните, фирмите и институциите можат да донираат прехрамбени артикли и парични средства во организацијата на Црвен крст Струмица. Црвен крст во рамките на своите активности традиционално го одбележува Денот на гладта од 16 октомври секоја година. Оваа година активностите ги одбележуваме и покрај пандемските услови, ги одбележуваме со собирна хуманитарна акција на прехрамбени артикли, како и парични средства. Прехрамбените артикли и паричните средства можат да се донираат во организацијата на Црвен крст, како и на собирните пунктови кои што во текот на утрешниот ден, сабота, 16 октомври, ќе бидат сместени во централното градско подрачје, каде што наши волонтери ќе можат да ги собират и складираат прехрамбените артикли кои што ќе бидат донирани од граѓани или други институции. Истовремено да напомнеме дека оваа собирна акција ќе трае цела недела, односно од 16 до 22 октомври. Прехрамбените артикли, паричните средства, значи, можат да се донесат или во организацијата на Црвен крст Струмица, да се уплатат на жиро сметка на Фондот за солидарност на Црвен крст на Република Северна Македонија, како и преку мобилните телефони, каде што на сите оператори на телефонскиот број 143 400 се донира, со секој позив се донира по 100 денари. Средствата, донирани во хуманитарната акција, се наменети за обезбедување на храна за помош на лица од социјален ризик.